Да се гледа залетот на кариерата на Макс. Мечка тие што сакаат да посвојуваат мачка од каде можат. Мачиња можете да посвоите на неколку локации. Во прифатилиштето на мачиња на плоштадот ВМРО, во близина на Министерството за финансии, во прифатилиштата низ градовите, ОК Тетово, ОК Куманово, ОК кај сакате, и има таму прифатилишта за мачиња и таму можете да идете да си посвоите едно маче. Посвој, не купувај. Домете маче во општинските комитети на ВМРО-ДПМНЕ. А вака, овие што се на прифатилиштето кое што се наоѓа на плоштадот ВМРО, во тоа прифатилиште има мачиња, на пример, персиски, сијамски, таму тие се повисока класа, тие газат на 40 сантима дебели килими, тие се за салонски, тие се за по дома ако ги зимате, а за низ двор ако зимате мачиња, по местните комитети, по Исклучиво со Вискас се хранат, Вискас, тендерис. Вискас или ракијас, ама тоа тие што се овдека во главното прифатилиште. Да, главно. Тие маѓа, овие што се другите, тие за по улица се и за вака. А тие тие не мора ни да ги ранит, тие со паризерче. Не мора Вискас за нив. Инаку, да, овдека ме потсети добро да имате во предвид дека тие мачиња од овие прифатилишта крадат, да бидете подготвени. Они може да ве однесат. После ќе се прават дека не ве знаат. Нема да ви викаат мјау.